Општинската организација на Црвен крст Кочани денеска ја одржа редовната крводарителска акција, која се организира секој последен четврток од месецот и е во рамки на годишната програма за работа на Црвениот крст. Денешната акција е оценета како најуспешна, а во неа беа собрани 48 единици крв. Црвен крст Кочани денеска ја реализира најавената граѓанска крводарителска акција која се реализира во просториите на Општинскиот Црвен крст. Акцијата е седма по ред што ја реализира Црвениот крст оваа година, а четврта во просториите на Црвениот крст. Акцијата денеска се спроведува со поддршка на екипа од Институтот за трансфузиона медицина од Скопје. Ова е четврта редовна крводарителска акција, а од почетокот на оваа календарска година се одржаа уште три крводарителски акции, една во Зрновци, една младинска во Средното општинско училиште Гошо Викентиев и една во полициската станица во Кочани.